Почитувани, поминаа два дена од скандалозното признание на министрите Оливер Спасовски и Славенка Петровска дека министерот за економија Крешник Бектеши ги лажел во владата во врска со рудникот Иловица, Штука во Струмичкиот регион. Односно, министерот Бектеши на седница на влада им кажал лажни информации во врска со одлуки на Управниот суд, врз основа на кои владата донела дозвола за рудникот. Министерот Бектеши со вакво противзаконско дејствие смислено го попречил и го довел во опасност правилното работење на владата. Ова е класична саботажа од министерот Бектеши против владата и државата. Меѓутоа, изненадува однесувањето на министрите Оливер Спасовски и Славенка Петровска, кои плачат по медиуми дека министерот Бектеши ги лажел во владата, наместо да постапат во согласност со своите уставни и законски овластувања. Дотолку повеќе, Спасовски и Петровска не се било какви министри, туку министри на луѓе во униформа, на полицијата и војската, кои треба да го штитат редот и поредокот во државата. Цела Македонија гледа дека Бектеши ја лажел владата за рудникот. Народот чека акција, а од Спасовски молк. Затоа го повикуваме Спасовски веднаш да реагира и да го уапси Бектеши за опасната саботажа против владата и државата. Бидејќи само со плачење на Спасовски по медиумите може да настапат тешко странливи последици врз Републиката. Како и да е, Единствена Македонија ветува дека одговорност за саботажа врз владата и државата мора да има. Благодарам.